Дали би сакале веднаш да добиете вакви фантастични резултати? Без диета, без напорни вежби, без таблети, веднаш. Да, да, веднаш. Да го затегнете струкот, да го смалите стомакот и да ја подобрите вашата става со новиот затегач Slim and Lift, дизајниран само за мажи. Slim and Lift ви овозможува веднаш да го намалите вашиот стомак за дури два конфекцијски броја. Изгледајте до 10 килограми послабо, поцврсти, помлади и посамоуверено со новиот Slim and Lift затегач за мажи. Сега го имате новото и тајно оружје за да го подобрите вашиот изглед. Веднаш можете да го носите незабележително под кошула, под мајца, джемпер и никој нема да ја знае вашата тајна, освен самите вие. За 2 минути Slim and Lift го решава вашиот повеќегодишен проблем. Не е топол, не е непријатен. Може веднаш да се види дека е скроен за мажи. Одличен е. Тоа е тајната на нашите 12 специјално дизајнирани структурни панели кои ќе го затегнат вашиот стомак однапред и странично. Ќе ви помогне гордо да се исправите, изгледајќи поубаво и позаводливо. Ќе се движите посамоуверено и со леснотија. Сето тоа ќе си го возможите набавувајќи го Slim and Lift затегнувачот. Сите ги интересира колку ќе го затегне стомакот и колку е удобен кога ќе се облече. Без двоумење, облечете го Slim and Lift било каде и под било која облека. Изгледајте 10 килограми послабо и многу поцврсто. Нашиот квалитет и вашето задоволство се загарантирани.